Демократскиот сојуз смета дека по пресудата на Меѓународниот суд на правдата во Хаг, која претставува одраз на почитување на меѓународните стандарди и на највисоките цивилизациски демократски принципи, потребна е широка дипломатска активност за влез на Македонија во Европската унија и НАТО. Според претседателот на Демократскиот сојуз, Павле Трајанов, потребни се директни разговори помеѓу Македонија и Грција. Сметаме дека ако вака се насочи нашата дипломатска активност со директни разговори, независно дали тие ќе бидат, сигурно добро е да бидат јавни, но не ја исклучуваме и тајната дипломатија, да започнеме едни сериозни темелни разговори, се со цел да се дојде до компромис, се разбира, кој нема да го загрозува нашиот национален идентитет и јазик. Истовремено, потребно е Република Македонија да ги информира Европската унија и НАТО дека се согласува да биде примена под привремената референца во Алијансата и да ги започне пристапните преговори со Европската унија. Како што нагласи Трајанов, за Демократскиот сојуз е од исклучителна важност да се деблокираат процесите за асоцијација во европските и евроатлантските организации, поради што предлага во Република Македонија да се формира државно-политички совет, составен од претставници на сите политички партии и државниот врв, како и претседателот на МАНУ и поглаварите на верските заедници, на кој ќе се разговара за стратешки прашања од национален интерес.